Истокот во исчекување на големиот етно плоштад фестивал што од 26 до 28 август ќе се случува во Берово. Организаторите велат дека програмата е специјализирана да може да задоволи различни вкусови, а сепак да го запази препознатливиот идентитет на етно фестивал и да понуди квалитетна музика во која ќе уживаат голем број на посетители. Берово е подготвено да ги прими сите посетители за време на Етно плоштад фестивалот, кој оваа година се одржува 26 до 28 август, традиционално последниот викенд од август месец, за време на празникот Голема Богородица. Отварањето е на 26 август на фестивалот од 12 часот на големата сцена, која ќе биде монтирана за потребите на фестивалот, а понатаму преку денот е веќе познатиот саем Малешовијата Адланка, на кој се изложуваат ракотворби, еколошка храна и сѐ она што е интересно за овој регион. Очекуваме голем број на посетители, како и секоја година. Ние како организација направивме распоред на активностите така да бидат задоволни сите оние кои што се љубители на добрата музика и на овој регион. Оваа година на фестивалот ќе настапи балканската ѕвезда Северина, а покрај неа ќе настапат и ансамбл Македонија, Шајн, Фолтин, Нокаут, Горан Алачки, Владко Лозановски и танцовиот спектакл со кој ќе биде затворен фестивалот Фетиш Денс Шоу. А како една од најинтересните точки оваа година е концертот на Северина. Очекуваме голем број на публика. Минатата година за концертот на Здравко Чолиќ дојдоа неколку десетици илјади граѓани од регионот. Сега исто така очекуваме голема бројка, не би сакал да кажеме, да ги направиме анализите по завршувањето на фестивалот, да видиме како сме поминале и колку луѓе го посетиле Берово. На околу 50-тина штандови на саемот Малешевијата на Дланка ќе бидат презентирани културни наследства и еколошки производи кои ќе ја зачуваат автентичноста на фестивалот. Фестивалот и годинава го организира Општина Берово со финансиска поддршка од Хелти Фуд Зегин.